Во текот на вчерашниот ден се одржа панел дискусија „Предизвици и современи трендови за планинско спасување“, организирана од страна на Центарот за развој на Југоисточниот плански регион во партнерство со алпинистичкиот клуб „Скала“, кој е член на Сојузот за планинско спасување. Главната цел беше запознавање со значењето на системите за планинско спасување, како и неопходноста од институционално и системско решавање на ова прашање во регионот, како предуслов за развој на авантуристичкиот туризам и безбедноста на граѓаните. Сојузот за планинско спасување има расположливи ресурси со свои членови да ги поддржи во развојот сите центри за развој на планските региони во Република Македонија. Неизмерна благодарност до Центарот за развој на Југоисточниот плански регион и господинот Ѓоко Камчев што ја препозна стручноста на планинското спасување, велат од Доброволната планинска спасителска служба.